Продолжуваат заминувањата од Штипска брегалница, откако претходниот период клубот го напуштија неколку играчи, кариерите ги продолжија во нови средини. Од Брегалница заминува искусниот Илјас Чилафи. Станува збор за 27-годишен играч кој во Брегалница пристигна од редовите на прволигашот Брера Струмица, но по една година престој во второлигашот од Штип реши да замени кариерата да ја продолжи во нов клуб. Интерес за Чилафи има од неколку екипи. Во следниот период тој ќе треба да одбере најдобрата понуда за него, каде би ја продолжил кариерата. Покрај за Брера Струмица и Брегалница, во својата кариера има настапувано и за Радовишки, Детонит Плачковица, Воска Спорт од Охрид, Беса, Тетекс Гостивар, за екипата на Шкендија, Струга Тримлум, Работнички и Вардар, од каде ја започна својата кариера. Чилафи во сезона 2017-2018 со Шкендија ја освои шампионската титула во Првата македонска фудбалска лига. Претходно, како што веќе информираше М-нет телевизија, од Брегалница заминаа голманот Дамјан Серафимов, браќите Димитри и Стојан Поповски, Иван Глигоров, Димитри Димитриевски, Виктор Наумовски, кои веќе се нови играчи на Охрид, потоа Зоран Дановски, кој е нов играч на Големо Коњари, Стефа Бабунски и Лука Георгиев. Понуди има и за Горан Томовски и Давид Стојков, а на радарот на неколку екипи е и капитенот Давид Калпачки. Новата сезона во Втората лига започнува на 23 август.